Буква П како пиле. Големата буква П се пишува од горната до долната полна линија. Па започнуваме. Права линија од горе до долу. Потоа, една хоризонтална или легната линија на горната полна линија. И уште една права линија од горе до долу, но овој пат од десната страна. Браво! Тоа беше големата буква П. Одиме со малата буква П. Малата буква се пишува исто како и големата, само започнуваме од испрекинатата линија. Права линија од горе до долу. Хоризонтална линија на испрекинатата линија. И уште една права линија од горе до долу, но од десната страна. Браво! Ја научи буквата П. Па затоа, стави сабскрајб, учи кога сакаш и сподели го видеото со твоите другарчиња. До следното видување!